Здраво, ова е 182-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е The Killing of Two Lovers на Роберт Мачуен, во кој станува збор за Девид, глумен од Клейн Крофорд, кој очајно се обидува да држи целовита шестчлената фамилија, иако е во процес на сепарирање од сопругата. Тие се согласни да се гледаат со други луѓе, меѓутоа Девид не баш многу добро се носи со новиот дечко на неговата сопруга, кој живее со неа во неговата куќа, додека Девид се преселува назад кај неговиот татко. Во едната сцена е ветувачка, ударна и застрашувачка, со тоа што посведочуваме на човек кој се предомислува во намерите да ја убие сопругата која спие со друг маж. Следува трекинг кадар во кој не се одвојува камерата од Девид, кадар кој има функција да ни демонстрира на која оддалеченост бега сопругот од потенцијалното место на злосторство до неговата куќа, која е во непосредна близина, како и се друго во малото градче. До крајот на филмот режисерот има само зададена задача да го хуманизира овој лик и да го прикаже извориштето на болката, која ќе го доведе до таа реакција, за да роди емпатија кај гледачите. Во малото градче сите го знаат Девид, не се ни сомневам дека сите го имаат озборувано дека му се распаја семејството и сопругата оди со друг маж, што тешко им паѓа и на децата, посебно на бунтовната тинејџерка, која што сака родителите да бидат заедно како нејзината баба и дедо, но денес живееме во други времиња, кај што не можеме да се подпреме едни на други за да пребродиме некоја потешкотија, туку на првата препрека креаме раце. Таков е односот кон сите проблематики, баш поради тоа што го имам изборот, но дали е толку вреден колку одминатиот заеднички пат. Девид добива совет дека за успешен брак не е потребна само љубов, туку и почит. Тој по завршување на средно училиште останува заедно со Ники и има 4 деца со неа. Секако дека потребен му е совет, но од кого? Тешко се носи со помислата дека сопругата го дели брачниот кревет со друг маж, а животот не бил баш благонаклонет кон него. Песната која ќе отпее во неговиот камион, односно работната канцеларија, служи како вентил за да излее посветеноста кон сопругата, кај што поранешниот панкер станува ранет кантри пејач, а неговото непречено разлевање на љубовта во стих не ја интересира толку многу Никли, колку што и е важно да ја продолжи врската со нејзиниот љубовник во тој миг. Секако дека пустелијата убаво изгледа во кадрите, додека лутаат ликовите во неа, како што беше случајот со Номадленд, но идејата за бракот не е само наивна слика и прилика на американскиот сон, туку бара постојана работа од двајцата родители во аквариумот на градчето Канаш во Јута, кое неа повеќе од 1000 жители, во која Девид и Ники водат изолирана приказна, а градот можеме да проектираме дека е пресликување на врската, мало и заборавено место од времето и просторот, одвоено од цивилизацијата, но да не правиме скокови во празно. Ако се раздвојат ликовите и може да се пресели некој од нив во друг град, тоа ќе значи тектонска промена на семејството, како што се напоменува, посебно за децата. Девид се однесува надвор од препишаните акредитиви на карактерот, односно од тоа што го знаеме за добронамерниот и посветен татко, за време на разделбата, која го вади најлошото од луѓето, излегуваат надвор од сопствената кожа со бликање на фрустрацијата. Нема антагонисти во делото, ниту Девид, кој е грижелив со децата, иако е насилен во првиот кадар, ниту пак новиот дечко кој се заљубил во Ники. Секој си го брани својот интерес, но ништо не е црно-бело во овој свет. Ликовите се малку покомплексни битија од опонентите во шаблонските ликови во холивудските блокбастери. Режисерот не се одлепува од Девид, што значи дека тежиштето на симпатизирање ќе отпадне врз него, а на Ники скоро и да не и се посветува доволно внимание, но не е филмот Терезија за мерење на сечија релација помеѓу ликовите. Некаде мора да натежне. Куклата која ја поседува Девид има претрпено мноштво на удари и истрели во неа, механизам за излевање на гневот, со оглед на тоа што цел филм не се одвојува камерата од Девид и непосредно можеме да забележиме кои се факторите за неговото постепено губење на бракот, многу лесно можеме да дојдеме до заклучокот дека беспомошно гледаме во една темпирана бомба која може да експлодира во секој момент. Хумористичен однос има децата во дијалогот со таткото, меѓутоа пресмешен беше со односот со соседот кој има ископана дупка во дворот и ја нуди за да го затрупаат бунтовното девојче на протагонистот.
покомичен диалог од филмовите кои имаат интенција да се декларираат како денешни комедии. Кинематограферот Оскар Игнасио Хименес си поигрува со различни аспекти на снимање, односно формат, 1.3 наспроти 1, односно 4 наспроти 3, која е клаустрофобична рамка во која се портретира Дејвид и уловуваат реакциите на сите ликови во неа, но откако ќе ги лансираат ракетите во паркот, аспектот се шири, за да се пресметаат таткото и љубовникот во 1.66 наспроти 1, за повторно да се намали во ригидниот аспект, кога ќе биде претепан Дејвид. Оваа игра со форматот ги живнува кадар секвенците и дозволува да се впие поголем дел од природата како текстура на действието. Роберт е фотографер, што значи дека посветува големо внимание и на самото кадрирање и композиција на крупни и широки планови. Тоа значи дека се можело да се извади впечатливо дело во рурален дел од државата, ако се знае што се прави со камерата. Наслушнуваме тегобни звуци со кои засекува звучниот дизајн, кои доаѓаат од вториот дом на Дејвид, камионот, апстрактни удари во дрво и метал соодветни на лик кој е градежник, звуци со кои е обиколен, но и со едно репетирање на пиштол за да ја зголеми тензијата од исчекување на насилството во превирањата на емоционалната состојба. При тоа предизвикувајќи анксиозност и неудобност кај гледачите. Несомнено дека Дејвид е молчелив, тие се корисни за да се еманира гневот кој го крие во себе. Петар Албречсен го дизајнира звукот, кој е адекватен за тагата од губење на контакт со децата, губење на сопругата во прегратката на друг маж и се нагласува како се препушта на самотијата, и тоа оддалечување од фамилијата ја доближува звучната ентропија до гледачот. Звуци кои неретко ќе ги погледнете во хорор филмовите и насилството од воведната сцена ќе го демне гледачот до крајот на делото, но не очекувајте некој да биде убиен, како што наговестува насловот, или во воведната сцена, така што нема да задоволи филмот на рамниште на жанровските тропи и нема да биде доследен во рамките на овие конвенции, но теговата за ескалирање нештата е екзистентна и се присутна. Почнува дрско и не може да го одржи тоа темпо во континуитет, а за некого беззначаен ќе биде овој престој на обичното семејство во чистилиштето на рурална Америка. Самиот режисер го монтира делото, составено од енормни кадар секвенци, кај што не ни ја дозволува удобноста од бегството од тензијата со помош на резот, треба да ни е неудобно, исто како и на ликовите, и на овој начин ризикува да не потенцира кој е поважен да го следиме во детерминирање на емоцијата во план-контраплан. Роберт со овој филм настапува како соло режисер, а претходно колаборираше како корежисер со Родриго Јега Бек, со кој го снимија филмот во кој присутна беше тагата од губитокот на животниот партнер на протагонистот во 40 Years from Yesterday од 2013 година. Заедно снимаат и голем број на кратки играни и документарни филмови, во кои неретко ја тематизираат проблематиката на смртта и начинот на кој семејството се справува со неа. Исто како и во последниот филм, така и претходно ги имаат искористено неговите деца како актери во творба, како што е случајот со God Bless the Child од 2015 година, во кој дивеат насекаде, препуштени сами на себе си. Во филмот When She Runs од 2018 прикажа една млада девојка која вложува се што има за да го достигне зацртаниот сон, да стане успешна тркачка. Му престои снимањето на The Integrity of Joseph Chambers со Джефри Дин Морган и Клейн Крофорд, како и бројните кратки филмови кои продолжува да ги создава. По сите стандарди и прописи на наративната номенклатура, творбата е класифицирана како типичен инди Sundance филм, кој тематизира проблематика на модерно американско семејство во рурално местенце. Сте погледнали илјадници такви филмови, ќе погледнете уште стотици други, барем јас ќе го направам тоа. Ова дело се издвојува со перформансот на таткото, кој го носи филмот на својот грб, соочувајќи се со предизвиците не само на родителствувањето, туку и на јазот кој се јавува помеѓу него и сопругата. Филмот има полноважен среќен крај, а многу добро знаете дека јас сум противник на сублимираниот холивудски хепи енд, меѓутоа, иако го гледаме семејството целовито, има горчина која што останува во грлото, која ја рефлектира звучниот дизајн, кој е аналоген на јадежот, кој што кога тогаш повторно ќе исплива на површина.
Овој рустикален marriage story Kramer vs. Kramer и Минари, со родител кој што е погрижелив и полојален од дисфункционалните и неисполнителни татковци во филмовите на браќата Сафти и Дарден, е ситуиран во мало место кој кажува универзална приказна, која ја дистрибуира Universal и Neon и својата премиера ја имаше на Sundance, а потоа играше во Мелбурн, Хаваи, Атланта, Кливленд, Гетеборг и други фестивали. Во филмот сведочиме на ликови кои треба да си помогнат еден на друг за да пораснат и ги надминат несогласувањата на меѓусебните преписки. Ако некогаш ве носи патот до Канаш, распрашајте се наоколу дали Дейвид и Ники ги санирале пукнатините на бракот или дозволиле јазот да се прошири и да им го уништи семејството во ова интимно и автентично дело. Ако морам да го еволюирам, тоа што Killing of Two Lovers од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 182-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Постигнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!